Француската револуција стигна и во Скопје. Пред владата на Република Македонија се забележани жолтите мантили. Од анонимни снимки се гледа дека демонстрантите влегуваат во владата и ја демолираат металната ограда, која што беше символ на блискоста на народот со извршната власт. Мајсторе, ало, дечки, полека, еј. Е, што полека, бе, железо е, што може да и биде? Значи, ќе ви скратам од плата и на тебе, ако треба, 20, и на тебе 30, после што ти се качил горе. Кој е овој, бе, што крати 30, 40? Кој е овој? Ма да му се скрати, друго да му се скрати него. Што го? Кој е? Абе, Кочош е овој вице-премиеров. Значи, оваа ограда треба после да ја носиме на друго место. Ја, значи, ќе ја земам. Ве молам, полека, внимавајте. Овој Кочо е, овој? Па добро, не е баш Кочо, него, не у редакција што беше, што му рекоа да го глуми. Да, бе, да. Добар е, добар е. Гласот му е ист, вака. Окини гласот. На другиов поише потсеќа. Да му се не види. Требаше фломастери за да земам со мене за да ви нацртам како ја работи. Ај. Ацо, ова не е вистинската вест. Ајде, молам, прочита вистинската. Како не е? Па кај е вистинската? Неам тука, бе, за тоа ништо друго. Да. Како која, бе? 27-мица, човече, читај 27.